Сируп од цвекло за челично здравје. Доколку имате проблем со слабокрвност, чести настинки и губиток на енергија, испробајте го овој народен лек. Лесно се подготвува, не е скап, а е исклучително ефикасен. Потребни состојки: 1 килограм цвекло, 500 грама моркови, сок од еден лимон, три протокали, две кисели јаболки и 800 грама мед. Добро измијте го цвеклото, морковите и јаболката, излупете ги и исецкајте ги на мали парчиња. Ставете ги во блендер и мешајте сѐ додека не добиете целосна течна смеса. Лимонот и портокалите рачно исцедете ги, па измешајте ги со смесата во блендерот. Потоа целата смеса измешајте ја со медот. Добиениот сируп ставете го во стаклен сад. Пијте секое утро на празен стомак околу 100 до 150 милилитри, без мешање со вода. Оваа количина на сируп е доволна за 20 дена. Доколку само два пати во годината го конзумирате овој сируп, крвната слика ќе ви биде одлична, а имунитетот силен.